Evo, tres. Evo, Marta, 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 skrime. Kako mislim? Marta, a. Marta. Evo, evo. Soku, soku, gaš. Evo, ne, ne mogu. Marta, evo, ušte. Dobre. Kukas, evo, a. Četvorka. Četiri, a? Četvorka. Evo, evo, pega, evo, ide, ide. Šest stepeni, je? Šest karo. Za kude? U blizina na Fuji. Šest. Епицентарот во Фуджи, ја? Да. Дејан, живееш и работиш во Токио веќе подолго време и во моментот си таму, еве и додека се обидуваме да го направиме ово интервју, неколку пати имаше земјотрес, два пати, 1.4 и 1.6 степени. Не знам сега дали според Рихтеровата или според Меркалијата скала, не е ни битно. Кажи ми, ти си таму сега, живееш, еве, поминуваш се оно што го поминуваат и јапонците сега во моментот таму. Можеш ли да ми кажеш кои се работите со кои што се соочувате? Има ли недостаток на струја? Има ли недостаток на храна? Па... Недостаток нема. Пошто е сега, нели, зборуваме на интернет, значи има струја сега. Тоа што се збори, нема струја, оно, ако нема струја, нема да лафиме сега, не. Така. Се функционира, зависи од даци. Сега има надвор од Токио, града што се в Токио. Факти што и што се на периферијата, тие одат на пример што овие рестрикции на струја има, таму има као. Застој. Не одат малку, али али воше баш у Токио функционира малте не се сеа Кавасаки, Канагава е тоа споена со Токио. Јокохама таму има. Застој, али тоа е по почти 25% недостаток на струја. 1.700.000 киловати дневно. Така. Ради што се испаднати од мрежа 6 нуклеарки. Храна има. Дали има недостаток на, на месо, еве, бидејќи оние погодени области се и областите каде што... Абе, гледај, горе, Јаги, Сендај, има голем број доволачи, да се влачи се на месо, на храна и се тоа се погоди заедно тоа се да мала паника. Нема паника да снема, да бидат рафтерите празни, али тоа е се од предосторожност, може би, да не биде расипано, да не е онака како сите пазат и затоа самите газди на сите макети не го ни стават. Тоа место ради микс, по причини што не ги знае, значи безбедност, здрава храна. Така, недостаток нема. Што е со струја? Како говорите со струја? Имате ли чести рестрикции? Па, живеам ја во област, Отаку, еден град, Токио, уште не сме имали. Отаку 23 града, 23 населби, Токио, уште нема рестрикции, има околина на Токио. Сега, уште нема, има најави, 25% има недостаток на струја, сега да не збудам. Постои ли голема паника околу сите овие најави и муавети за радиација од Фукушима и од останатите нуклеарки таму? Најави нема. Има само као известување дека има проблем кров на реактор. Спукал, дават слики и кажу дека е безбедно и јапонците си веруват на своите министри на влада, се кажува баш реалното. Се кажуваат бројки. Сега што светот манипулира со тие бројки, сега, например, они викаат 400 микро
тигърта. Излегле от бярката от той твърдият, защото не е експлодиран още. Така, така. Али той, али той реактор една година е вон работа. Не работи. И дното, базенот на, на, на реакторот е без вода, пошто не го работи. Така. По некоја случајност овој се загрева и, и го испушта тој. Тоа цезим. Али и тие за еден човек да се она да, да се озраче, му требат 100.000 микро сибет. А, така, значи не. Само 400 микро сибет. Значи за, за да стигне до таму негде е сега имаше баш 100 км од нуклеарката, мерено 21 микро сибет. Шо е, например, како да одиш на рентген, е 10 пати по-јак рентген од тоа. Ја работам во фабрика, работе за Тошиба, што ги правиме лежиштата за термоцентрали, нуклеарни централи, тоа се. Јас утек со тоа се. Тука има многу убаво објаснување што значат тие бројки, за да не се ствара паника меѓу народ. Например, се прават грешки, ако се каже микромили. 400 мили сибирата и 400 микро сибирата, разликата е огромна. Огромна, така. Сега пред 2 сати наше сообщение дека 100 км од Фукушима била измерени 21 микро сибир атмосфера. Да. Човек да да добие на радиолошка, да речем, болест, му требат 100 микро сибир. Еден сибир на час, значи да биде еден сат, соба што има 100 микро сибир, за да добие болест. А сега има 21 микро сибир, тоа, например, малте не ништо, али се ствара паника кај странски агенции. Кажи ми дали евентуално има многу муабети околу тоа крах на економијата во Јапонија, па се зголемувале цените драстично по продавниците. Дали ти имаш забележано се зголемуваат цените или се исти како што се беа? Цени се исти, нема мислам. Зошто да се зголемуваат цени? Нема мислам. Земја е во... Мислам, се знае, немете. Тоа што дурува, не знам, генот паѓа, не знам, катастрофи, вакви, вонакви. Нема брска. Барем, сега за сега. Утре не знам. Так. А, кажи ми, Дејан, дали сте подготвени за земјотрес? Ти ми спомена дека постојат и обуки во Јапонија на годишно ниво. Точно се знае како да се однесуваш. Девојка ми, спецтренирана, мислам, на, на сите го има два дом. Е, и воја вежба секоја година, мислам, секој месец. Се... По области се вежба со шлема од се и се става особа за земјотреси, те мрдате, за адапцијски. Аааа, значи еден од семејството се, се вежба и он ги води. Кажи ми за тоа. Сега баш, баш от таа област што беше погодена, еднаш годишно имат обука за цунами, али вежбано е цунами до 5 метра, што да правам. Так. И сега опа, цунами беше 10 и затоа може има жртви. Не, во однос на тоа да не мале она обука. Така, би имало многу повеќе, да не знаела да, како да се однесува така. Секој знае каде е, шо, сам, шо да прави, у школи имат обука и децата од, од маса се пика. Тоа му и веќе презерна унако, гурис. Точно знаат како да се однесува. Така, нема огромна паника да да. И тоа е многу битна работа. Радиото? Да. На бате. За случај, ова вадиш антена и слушиш радио, кај си шо. Да, да, за да чуеш информации. А кажи ми, Дејан, а како вие вуваат дека има земјотрес, тоа само преку телевизија или има некои сирени, како е? Телевизија само пим-пим прави. Звук пушта и кажува, че има земјотрес, полетно.
Македонското МНР официјално соопштение испрати во кое што препорачува да не се патува во Јапонија и им препорачува на сите нашинци таму веднаш да се вратат назад. Дали ќе се враќаш назад, Дејан? Како ти се плановите? Али јас сум 5 години тука во таа земја и едноставно почнем ја да верувам на тука на власти што кажува дека не лажат. И гледам луѓето да живеат нормален живот, никој вообще не зборува ни земјот треси маше вако, онако, радијацијата иде и уопште ништо живот се тече. Значи сите информации се проверени. Тие што работат тајно, гледа, централно.